Одржан хуманитарниот концерт за помош на 5-годишната Ивана Алексова од Кочани, на која итно и се потребни финансиски средства за операцијата, што на крајот од месецов ќе биде направена во Белград. Концертот го организираше Основното училиште Раде Кратовче, кое што ја покажа хуманоста на дело и освен концертот, организираше и хуманитарен натпревар во ракомет, во кој учествуваа наставници и родители. На концертот граѓаните не дојдоа во голем број, но сепак секаква помош за малата Ивана е добре дојдена. Иако беа изведени голем број на хуманитарни активности, вклучително и овој концерт токму сега, сепак има доста мал број на хуманитарни луѓе, не се доволно парични средства собрани, затоа ве молам, бидете хумани, донирајте колку што можете на жиросметката што оди на екраните, и се надевам дека ќе собереме доволно средства за да ѝ помогнеме на малата Ивана. На концертот настапија учесниците на фестивалот Музички бранови и членовите на фолклорниот ансамбл Кочани. Истиот се одржа во спортската сала кај гимназијата, а влезниците изнесуваа символични 30 денари. Наставниците од училиштето и учениците ги повикуваат сите граѓани да ја покажат својата хуманост и да ѝ помогнат на малата Ивана да ги собере потребните средства за операцијата. Хуманите граѓани може да донираат на жиросметката во Унибанка со број 240137106308341.